Со Facebook статус и соопштение до јавноста, штипскиот лидер на ВМРО-ДПМНЕ во Штип, Иван Јорданов, денес се огласи во врска со изградбата на брана на река Отиња по вчера дадената изјава на градоначалникот на општината Благој Бочварски. Почитуван Бочварски, ако мислите дека меморијата на граѓаните на општина Штип е слаба и не се сеќаваат на вашите изјави, морам да ви кажам дека се лажете. Не само што добро се сеќаваме на секоја ваша лажна изјава, туку веќе почнавме да веруваме дека вашите способности се доста ограничени. Тргнувајќи од состојбата со коритото на река Отиња, која веќе втора година како стои незавршено за само 200 метри, никако не може да стигнам до визијата дека ќе имаме брана на истата таа река. За да го потврдам моето тврдење, на вас и на јавноста ќе ви ги дадам на увид следниве факти. Во месец јули 2019 година заедно со премиерот ветивте 7,5 милиони евра за изградба на брана на река Отиња, при што првите средства ќе бидат обезбедени со ребалансот на буџетот, а во септември ќе започнете тендерска постапка. Не се случи. Во месец октомври 2019 година пред медиумите со куп документи пред вас ги информиравте граѓаните дека сте подготвени за изградба на браната, ги чекате првите пари да стигнат до крајот на годината. Не само што не се случи, туку деновиве дополнително се заплеткувате во мрежата од манипулации. Во текот на вчерашниот ден повторно ја замајувате јавноста со истата таа брана. Имено сега веќе ги нема ветените 7,5 милиони евра, туку пред јавноста мафтате со половина од тие средства, и тоа предвидени во буџетот за 2020 година. На ова реагираше градоначалникот на општината Благој Бочварски. ВМРО-ДПМНЕ попусто се мачи да најде зборови да дискутира на оваа тема. Немате право да спомнете ниту Б од брана на река Отиња, затоа што за 10 години единствено што направивте е тоа што го загубивте започнатиот проект. Јасно е дека ниту сакавте, ниту знаевте, ниту можевте да тргнете во реализација на овој проект гигант за Штип. Гледајте и учите како се реализира овој капитален објект од локалната самоуправа и владата предводена од СДСМ, стои во реакцијата на градоначалникот Благој Бочварски.